Наставниците по англиски јазик од струмичкиот регион денес беа дел од обуката која има за цел адаптирање на наставата според потребите на децата со посебни потреби. Истата е организирана од страна на Мировен корпус Македонија, кој има за цел да обезбеди волонтери кои што ќе дадат свој придонес во развојот на заинтересираните земји преку размена на информации и искуства. Нашата улога е да донесеме волонтери кои што може да помагаат во училиштата на наставата по англиски јазик, во зајакнување на методологијата во работа по англиски јазик, особено во комуникативните методи за работа. Исто така, волонтерите кои што работат во општини на владени организации помагаат на проектни активности, организирање на заедницата, идентификување на потребите и поддршка на младите во нивните активности во заедницата. Оваа година особен фокус ставаме на работата со лица со посебни потреби, значи и во училиштата, и во невладините организации ги обучуваме волонтерите како да работат со оваа вулнерабилна група. Ова е како резултат на барање на министерствата, Министерството за образование и со така Министерството за труд и социјална политика се покажа како една успешна практика каде што нашите волонтери имаат интересни работи да понудат, така да се повеќе и повеќе училишта аплицираат за волонтери кои што би помагале во оваа област. Исто така имаме и невладини организации и дневни центри кои што аплицираат за волонтери кои што се едукатори, работат нели како едукатори за лица со посебни потреби. Мировниот корпус во меѓувреме има отворен повик за апликации за волонтер за 2017 година. Волонтерите ќе работат како обучувачи и наставници по англиски јазик во училиштата, во областа за развој на заедниците и како специјални едукатори во организациите, општините или јавните институции. Повикот е отворен за сите основни и средни училишта, општини, невладени организации и граѓански здруженија, а рокот за аплицирање е до 25 март годинава. Волонтерите не само што работат во Македонија, нели живеат тука две години и за да им помогнеме подобро да се интегрираат во животот во Македонија, ги сместуваме во семејства. Значи во овој период е отворен повикот за аплицирање на организациите и на семејствата за волонтер, нели, за период од две години. Семејствата на почеток од 6 месеци, меѓутоа може да продолжат договорот до две години додека волонтерот во земјава. Значи ние сме нели отворени за соработка со сите семејства кои што сакаат во својот дом да имаат нели еден американец за одреден период и да живеат со него и да поделат нашата култура, обичаи и начин стилот на живење, исто така да им помогнат да го научат македонскиот јазик, нели тоа е исто цел од нашата програма, им помагаме волонтерите да учат македонски јазик. Мировниот корпус е американска владина организација, чии што волонтери американци доаѓаат во Македонија на волонтерска основа, без никаков паричен надомес, за да помагаат во унапредување на образованието и во развојот на општините.